Dobro večer, dragi gledači. Убав сончев ден имавме денеска, а на сетоа и недела. А ова се содржините што ги подготви редакцијата на К3 во третиот дневник. Голем собир на ВМРО ДПМН. 6 нови инвестиции кои ќе отворат 4500 нови работни места и многубројни проекти од неколку области, најави премиерот Груевски. Како и на што ги трошиме парите? Денес е светски ден на правата на потрошувачите. Прогласен е ден на жалост во Србија поради вчерашната хеликоптерска несреќа. Остварена значајна победа на кошаркарите на Куманово. Со конкретни дела и проекти, нови работни места и позитивно делување е вистинската борба за Македонија, порача премиерот и председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски од салата Борис Трајковски, каде што се одржа големата трибина на која присутни беа над 50.000 граѓани. Пред многобројните симпатизери, поддржувачи и членови на партијата, тој даде одговор на условите на лидерот на опозицијата, а воедно повика и на единство до сите народи во државата, потенцирајќи го како клучно во овој момент за развојот на Македонија. Нашиот народ бара одговори и решенија за реалниот живот и потреби, а во опозицијата не гледа алтернатива. Вистината е во проектите, делата и 8,5 годишното деноночно работење за да се оствари ветеното во реформите во новите работни места во изграденото, создаденото, корисното. Политиката укажа дека би била лесна ако би функционирала како што се однесува СДСМ, рече лидерот на ВМРО-ДПМН и премиер Никола Груевски на големиот партиски собир во салата Борис Трајковски. Седи си дома, спој си се со агентурна мрежа која работи за странци и оп, си мислиш, ќе дојдеш на власт. Колку лесно би било така. Не е нашиот народ наивен, воопшто не е наивен. Овој народ поминал многу во минатото. Нашиот народ е мирен, спокоен, семен. Сака сигурна иднина, сака известност и не дај Боже да му брцнеш во око или да пробаш да го изважеш и изманипулираш. Тогаш не те спасува ни странец обвинител, ни пак нарачани од некого изјави и надписи по странски медиуми, тогаш ни Владе Милчин, ни Фрешко, а Бога ми ни Супермен не може да те спаси. Нашиот народ не го поддржува тоа, истакна Груевски, посочувајќи дека доказ за тоа се присутните на трибината, илјадниците писма и пораки кои ги добиле во изминатиот период, како истражувањата и анализите кои јасно покажувале дека активностите на опозицијата не успеваат и не поминуваат кај народот. Одговорницата тој ми се обрати на членовите на СДСМ, на кои им порача дека нема да дозволи по никоја цена да се испровоцираат судири меѓу македонскиот народ без разлика на политичката партија на која и припаѓаат. Неговата алчност за власт, пари и моќ и неговиот очеј да покаже пред неговите членови одговор зошто народот не го бира, немајќи капацитет во себе да ја види грешката, да направи понуда, да направи програма, да одбере добар кадар со кој ќе биде конкурентен на избори, па народот да го одбере. Во цел овој налет во кој се наоѓа и во оваа негова специфична психолошка состојба во која е, тој се чини и како самиот да заборава кој е всушност. Тој е човек кој брутално ја злоупотребува својата положба во општината за да стекне пари и богатство. Тој одговори на барањата на лидерот на опозицијата за приодна влада и за смена на јавен обвинител. За нас важно е обвинителот да се однесува по словото на законот. Јас сум убеден дека сегашниот обвинител тоа го прави. Инаку такви докази има против лицето Зоран Заев, што и вице брат му да обвинител, ќе му биде непријатно кога ќе ги види доказите. Сакам да порашам дека барањето за преодна влада во Македонија е можно и остварливо, но без ВМРО-ДПМН е во неа. Истакна дека вистината е во постапките и чекорите заради кои граѓаните гласале за нив и ги бираат 9 години поред на изборите. Подсети на проектите кои се однесуваат во образованието, здравството, социјалата, бенефициите за пензионерите, нагласувајќи ги бројните инвестиции преку изградба на патишта и автопатишта, индустријски зони и отварање на нови фабрики и вработувања. Пред 2-3 недели владата донесе одлука да издаде уште една концесија за проширување на
собственикот на сегашниот рудник Саса во Македонска Каменица, што ќе биде нова инвестиција и дополнителни 200 вработувања во тој крај. Инвестирање во Прилеп, тоа е германска компанија, во делот на автомобилската индустрија, висока технологија, 250 вработувања, главно високо образовани кадри, пред се инженери и менеджери, кои ќе ги пушти на тренинг наскоро во Германија. Груевски на крајот ги повика и припадниците на сите националности во земјава заеднички со крената глава да покажат дека Македонија е многу повеќе од она што сакаат да ја направат. Планирано е вакви собири да се одржат во повеќе градови во државата. Гасификацијата во Македонија ќе донесе многу придобивки. Вчера беше означен почетокот за изградбата на првата делница од магистралниот гасовод од Клечовце до Штип, кој ќе биде долг 61 километар и кој до јуни идната година треба да биде завршен. До 2022 година ни сите поголеми населени места во Македонија треба да протече гас. По многу ветувања, конечно почна да се реализира проектот за гасификација во Македонија, кој ќе донесе многу придобивки. Пониски трошоци за граѓаните и за компаниите, зголемена конкурентност на домашната економија, поевтино производство на електрична енергија, заштита на животна средина. Вчера беше означен почетокот за изградбата на првата делница од магистралниот гасовод од Клечовце до Штип во должина од 61 километар, каде присуствуваше премиерот на Република Македонија Никола Груевски. Оваа инвестиција ќе чини 75,5 милиони долари, од кои 60 милиони долари се резултат на затворениот клиринишки долг. Оваа изградба треба да заврши до јуни 2016 година. Нови региони на Македонија добиваат пристап до стратешки ресурс и поради тоа бенефитот е многукратен. Најважно се е придобивката која ќе имаат граѓаните. Можноста да се користи газ во домакинствата и индустријата ќе значи помали сметки за струја, помали сметки за грејење, што директно ќе се одрази на буџетот на граѓаните и на компаниите. Посебни придобивки ќе има економијата. Употребата на поевтин енергенс ќе значи поголем профит за компаниите, поголема конкурентност на домашниот производ, подобри услови за водење бизнес, а сето тоа ќе допринесе и за нови работни места во државата. Третиот позитивен аспект е користењето на газ, во производството на електрична енергија од страна на државните електрани. Нивната модернизација и адаптација ќе значи намалување на трошоците за производство и подобрување на еколошкиот аспект од нивната работа. Директорот на Македонски енергетски ресурси, Крсте Миладинов, смета дека економски бенефит ќе има и за време на самата изградба на гасоводот, каде ќе се овозможат нови вработувања при изградбата. Извршниот директор на Сојузот на стопански комори, Митко Алексов, вели дека гасификацијата ќе ги зголеми рентабилноста и продуктивноста на компаниите, а ќе ја зголеми и нашата конкурентност на пазарот со поевтини финални производи. Нисите поголеми населени места ќе протече газ. Според зацртаните планови, гасификацијата на градовите во земјава треба да почне идната година, а до 2022 година во Македонија треба да има целосно изградена гасоводна мрежа. Изградбата на магистралниот гасоводен систем е првата фаза, втората фаза е изградба на дистрибутивната мрежа. Овој капитален енергетски проект се проценува на 150 милиони евра. Според подготвената физибилити студија, заштедата на граѓаните и компаниите ќе се движи меѓу 24 и 51%. За приклучување на стан од 80 квадрати ќе треба да се плати околу 100 евра, а на пример за куќа од 240 квадрати ќе треба да се одвои околу 300 евра. Ке заживе ли индустријската зона Речица, која општината ја промовираше уште пред две години пред бизнис заедницата. Иако на атрактивна локација покрај автопотот Куманово Скопје, примамливи цени за продажба на градежните парцели по три јавни лицитации се продадени едва и само две. Но како и да е, Кумановци сметаат дека на градот му е потребен свеж капитал и инвестиции за подобрување на економскиот развој и вработување на младите луѓе. Општината Куманово по две неуспешни надавања на третата лицитација успеа да продаде две градежни парцели од 16.000 метри квадратни од понудените пет, наменети за лесна и незагадувачка индустрија во местноста на селото Речица.
Најатрактивната парцела за изградба на хотел се уште не е продадена, а исто така во ова индустријска зона предвидено е и отварање на комерцијален комплекс. Од општината вела дека таа е должна да ги обезбеди сите услови за изградба, со што инвеститорите ќе бидат ослободени од комунални такси, но ќе имаат обврска за 3 години да почнат да работат и да вработуваат. Има услов за такво инвестирање. Меѓутоа, пред улагањата кои се потребни, а тоа не е можно да се направи без подршка, како што кажа во предходно излагање, тоа ќе остане во една индивидуални обиди да се направи и тоа ќе иде многу поспоро. Кумановци со различни ставови околу проектот за индустријската зона, но согласни се дека на градот му е потребно инвестирање и свеж капитал. Па мислам дека има, тоа е близко до автопатот Скопје-Белград, така да би требало. Би требало тука да има инвестиции, тука е близко Скопскиот аеродром. Ја мислам дека треба некоја свежа инвестиција, затоа што у Куманово има пуно невработени млади, што нема работа и отварање на такво нешто би придонело да има да пуно млади се запосли. И по само инвестиции и да се отвараат нови работни места. Значи ние немаме стопанство, економијата не е за никаде. Значи основа на секоја економија е производство. Во Куманово има пари кои би можеле да се вложат, но бизнис заедницата без мотивација, иако парцелите се атрактивни покрај самиот автопат Куманово-Табановце и цената е примамлива. За изградба на хотел се лицитираше два пати со почетни 12 евра. Куманово некогаш беше броеден во Македонија по индустријски развој. Во транзицијските години големите капацитети пропадна и во градот обстанаа само чевларската и текстилната индустрија, како и мали капацитети за производство на прехранбени производи. Денес е Светски ден на потрошувачите. Светскиот ден почна да се одбележува од 1983 година со цел да се промовираат правата на потрошувачите во целиот свет. Овој ден е само повод и за една друга тема, но во контекст на потрошувачката. Зависноста од купување е тема која што се почесто се дискутира. Се смета дека општеството има голема улога во незиното потекнување. Екипата на К3 истражуваше дали шопингот е задоволство или зависност. Линијата која стои меѓу задоволството и зависноста од шопингот е многу тенка и затоа многу лесно можеме да ја преминеме без да забележиме. Психологот Сонја Алексиевска истакна дека за обсесивното купување значајни се повеќе елементи и дека зависноста освен до емоционални доведува и до финансиски потешкоти. Потребата за купување, односно обсесивно-компулсивната потреба за купување, има три елементи. Когнитивен дел, бихевирален дел и емоционалниот дел. Когнитивната потреба е идеја, односно потреба во умот за купување, за која што луѓето се свесни, но истата не може да ја контролираат и да се спротивставуваат на истата. Бидејќи не може да ја контролираат, таа е многу јака потреба, бихевиралниот дел се состои во исполнување на истата, односно во купување на нештата. Емоционалниот дел се состои во задоволство на купување на тоа нешто или пак не задоволство ако не ги купат работите. Оваа потреба не трае долго време, таа е краткотрајна, за да повторно се јави и има иста силина. Истава оваа потреба кај луѓето доведува до емоционална и финансиска потешкотија. Љубителите на шопингот со поделен став околу ова прашање, а во поглед на заштитата на нивните права како потрошувачи, велат дека многу малку се информирани. Задоволство. Порано многу почесто, а сега многу поретко. Збок обрските. Па може да се каже и дека е завист и задоволство. Ако купуваме патике у Скопје, ако купуваме гардероба у Куману. Па зависи, може да биде и зависност. Се што ми се допаѓа и се што е на намаленија на промоции. Инаку, само за подсетување, денеска 15. март во светот се одбележува Светскиот ден за заштита на правата на потрошувачите, а во Македонија се одбележува знак на борба против нездравата исхрана. Според податоците на Агенцијата за храна и ветеринарство, минатата година биле поднесени околу 400 представки од потрошувачите. Иако податоците од Државниот завод за статистика покажува дека намален е прометот на мало, кумановци велат дека трошат од 200 до 300 евра месечно за храна. Најмногу се трошело на месни и млечни продукти, а помалку на овошје и зеленчук. Викендот преполни се маркетите во Куманово, се пазари за цела недела, понекогаш дури и за две недели. Преполни полици и рафтови со храна, пијалоци, млечни и месни производи. Граѓаните ги користат деновите од викендот и пазарат по голема количина на храна. Се снабдуваат за цела или за две недели нанапред. Се купува најмногу месо и сувомеснато.
млечни продукти, помалку јајца, овошје и зеленчук. Дел од платите и пензиите пак одат и за химикали. Вака е полесно, објаснуваат потрошувачите, брзајки и објаснувајки дека им тежат кесите. Стават на анкетираните дека без разлика на се, дури кога постои зголемување на цените на одредени продукти и кога се намалуваат, се троши еднаква количина на средства за храна. Од се може да се заштеди, велат граѓаните, но не и на храна. Додаваат дека месечно трошат од 200 до 300 евра само за храна. Најчесто на прехранбени продукти најголемите трошоци одат, секако и на други потреби, околу 250 до 300 евра претежно одат на такви потреби. Секој месец стандардна потрошувачка. Зеленило, салата, ете, месни производи, сувомесни и тако. Сигурно, парите не стизат ни 200 евра. Значи, за четворочлана фамилија, ја имам значи, две деца и јас и жена, 200 евра. Ама ете, ја ќе кажам скромно. 6,5 трошимо само за исхрану. Најосновно. А за хигиену и гадо и нешто трошимо. Гадо и 200, гадо и 300. Па какво да ви кажем, кој како има? Кога имамо повише, повише трошиме. Кога немамо, па... Трошимо и на храну, еве су нука нешто купимо. Тој прво мора за лекови да има паре, па после за храна и за тие работе, луксуз. На храна веќе. На храна. Најскапо. На јадење. За јадење. Па на храна најверојатно. Прометот во трговијата на мало со храна, пијалоци, тутун, непрехранбени производи и моторни горива минатата година бележи опаѓање. Кажува статистика, според Државниот завод за статистика, индикаторите за промет во трговијата го мерат прометот во трговија на големо и трговија на мало во форма на номинални и реални индекси, а не во апсолутни износи. Поради тоа, индикаторите служат исклучиво за следење на динамиката, а не за оценка на нивото на прометот. Податоците што се објавуваат се дефинитивни, пресметени врз база на 2010 година, која е земена како базна година и во споредба со ист месец од претходната година. Полни тезги со производи, но без купувачи. Таква е сликата на зелениот пазар во Куманово. Пазарджиите се жалаат дека секојдневно се повеќе се намалува бројката на купувачите. Сметаат дека динамичниот и брзиот начин на живење е причина за појава на ваквата состојба. Ако во минатото важело правилото дека недела е пазарен ден, тоа повеќе не важи. Денеска сликата на зелениот пазар во Куманово го покажа баш тоа. Повеќе продавачи отколку купувачи. Богати тезги полни со производи, но без муштери. Ретки беа купувачите на пазарот денеска, а уште поретко можеа да се најдат со полни раце кеси. Со поедно полупразно кесе и повеќе на разгледување сликата покрај тезгите. Тезгаджиите се разочарани, велат дека вака не било никогаш порано. Велат дека заработувачката секој ден се повеќе се сведува на минимум. Секојдневно се повеќе се намалува бројката на купувачите, а цената која ја платиат на јавното предпријатие пазариште е иста за која пазарджиите сметаат дека е превисока. Да ви кажам, не е многу, али до негде. Па кризата, економска криза, нема ми што види колко што треба да е, али па некако иде. Не е толку. Не, од пазаришто, од директорство, не. Нема ред. Не сме задоволни ниси, него нема што да правиме друго. Нема други дистенција. Фактически, ово не е задниот одек, што мора да бидемо, фактически, одек. Па не сме задоволни, скупи се тезги, роба, слабо потрошење. Потрошачи немамо. Задоволни като луѓе нема в пари, много прекупци, тоа е надкупци, маркети, пуни се с робу и наша роба стои домашно непродадена. Ја овде сум 35-6 година, ва понешто не е било. Да не можеш да однесеш 1000 денара дома од своју робу. Пазарджиите велат дека со оглед на тоа колку пари даваат месечно на јавното предпријатие пазариште, не добиваат соодветни услови за работа. Тие велат дека една од причините поради која се намалува посетеноста на пазарот е намањето на паркинг просторот, па од таа причина луѓето се одлучуваат да купуваат во маркети кои редовно имаат акции и видно намалување на цените на производите. За многу луѓе оттаму работата на пазарот има единствената екзистенција за живот, кои велат дека пополека и таа згаснува.
Најмногу штети од невремето од јануари и февруари во општина Крива Паланка има во секторот на патна и комуналната инфраструктура, земјоделскиот сектор како и на приватните имоти. Општинскиот совет го усвои извештајот за проценка на штети од водоизливањето, кој веќе е доставен до Министерството за финансии. Немногу оштетување од невремето во Кривопаланичкиот регион има во секторот транспорт, односно побарувањата за санација на локалните патишта и мостови изнесува 4.893.000 денари. Во секторот земјоделство штетата изнесува 1.604.000 денари, а направени се значителни оштетувања на водоводниот систем и канализационната мрежа, како и на приватниот имот. Вкупната штета во Крива Паланка се проценува на околу 9 милиони денари, информираше градоначалникот Арсенчо Алексовски. Ние како општина Крива Паланка највеќе имаме штети, значи во секторот земјоделие, каде што побарувањата изнесуваат околу 1.604.000 денари, а тие се однесуваат на земјоделски култури, земјоделски производи, регулација на долови и слично. Исто така во секторот транспорт, побарувањата за санација на локална патна мрежа и мостови се околу 4.893.000. Тука имаме најповеќе оштетување, каде што имаме и уништен еден мост. Исто така штети имаме во секторот води, отпадни води и водоводи, уништени се канализациони мрежи, водоводни системи и во секторот домување, каде што имаме оштетување на подпорни зидови, навлегување на вода во станови и така натаму. Вкупната штета која е направена, која е проценета од страна на комисијата е некаде околу 9 милиона денари или околу 150.000 евра. По разгледувањето на Обштинската комисија на терен и изработката на елаборати, Обштинскиот совет го усвои извештајот за истите, кој е доставен до Републичката комисија при Министерството за финансии, од каде ќе се чека обештетување. Податоци од елаборати ќе се испратени во Министерството за финансии. Советот на Обштина Крива Паланка донесе одлука која се согласи да ги испратиме и ќе бидат пратени понаво тамошната процедура. Проценката на штети на терен се вршеше согласно методологијата за проценка при елементарни непогоди, информираат од Обштинската комисија. Владата на Република Македонија и СОНГ постигнаа договор кој ќе опфати подобрување на образовниот процес, кој е во интерес и на учениците и на наставниците. Од постигнатиот договор задоволни се и двете страни. По континуирани преговори помеѓу Владата на Република Македонија и Синдикатот за образование, наука и култура, постигнат е договор. Со овој договор е предвидено подобрување на процесот на екстерното тестирање и е во насока за подобрување на образовниот процес. Исто така е и предвидено да се формира систем на награди за успешните професори. Договорот нуди подобрени решенија во насока на валоризирање на трудот на наставниот кадар и нивно стимулирање за постигнување на подобри резултати. Овој договор е во интерес и на учениците и на наставниците, и според информациите и СОНК и владата се задоволни од постигнатото решение. Најмалку 50 патници во Бразил загинаа откако автобус падна во провалија. Ден на жалост во Србија и Република Српска, кој е надплатениот светски политичар. Ова се вестите од светот. Во Бразил загинаа 50 патници откако автобусот во кој се превезувале паднал во провалија. До несреќата дошло најверојатно поради неисправност на сопирачките. Автобусот тргнал на пат од соседната држава Парана и влегол во кривина 10 километри од градот Джоинвил, кога паднал во 400 метри длабока провалија која пред се представува шумска област. Иако на прво се зборуваше за околу 30 жртви, на тој број судејќи според медиумите во Бразил се искачи околу 50-тина. Патниците патувале на верски собир. Спасувачките екипи успеале да спасат 6 преживеани, а меѓу повредените во автобусот има и 4 деца. Најдобро платениот лидер меѓу светските политичари е американскиот председател Барак Обама со годишна заработка од 400.000 долари. CNN пишува дека Барак Обама освен плата добива и даночно леснување во износ од 50.000 долари. Платата на председателот на САД се зголемила дури двојно кога на чело на државата дошол Џорџ Буш во 2001 година. Второто место по заработка му припаѓа на канадскиот премиер со плата од 260.000 долари, додека на третото место се најде германската канцеларка Ангела Меркел со плата од 234.383 долари.
Јужноафриканскиот председател Джейкоб Зума прима годишна плата од 223.600 долари, а премиерот на Велика Британија Дејвид Камерон па годишно добива 214.782 долари, вклучувајќи ја тука и пратеничката плата. Шестото место на оваа листа на платени политичари го зазема јапонскиот председател Шинзо Абе, а потоа следуваат францускиот председател Франсуа Оланд и премиерот на Франција Владимир Путин. Кинескиот председател Си Џинпинг го зазема последното 12-то место на оваа листа со плата од 22.000 долари. Во Србија денеска е ден на жалост поради смртта на 7 лица нападнати од воен хеликоптер кој се урна во близина на аеродромот Никола Тесла во Белград. Тридневната жалост е прогласена во Нови Пазар, ден на жалост е и во Република Српска. Несреќата се случи во петокот доцна навечер. Транспортниот хеликоптер Ми-17 беше ангажиран во спасувањето на мало бебе кое поради лошата здравствена состојба мора шитно да патува за Белград, но возилото на брзата помош заглави на патот меѓу Нови Пазар и Краљево, каде имаше одрони на коловозот. Бебето имаше проблеми со дишењето, а медиумите објавија дека бебето има кислород за уште еден час. Се очекуваше дека хеликоптерот ќе слета во Белград и бебето ќе биде транспортирано до Институтот за мајка и дете. Но контролната кула го загуби контактот со леталото во петок 13 мај, околу 22 часот и 30 минути. Занамерете го убавото пакување. Генетски модифицираната храна може да ја препознаеме по тоа што е поубава, округла, со изедначена големина и без знаци на расипување. Со оглед на слабата контрола кај нас, не можеме со сигурност да тврдиме дека не јадеме ГМО. Веќе неколку години во светот топ тема е веста за последиците од употребата на генетски модифицираната храна. Оваа храна се добива со вметнување на генетски материјал од еден вид на друг вид преку генетски инженеринг. Експертите велат дека 60 до 70% од процесираната храна на полиците во супермаркетите содржат генетски модифицирани состојки. Најпознати генетски модифицирани продукти се зрната од соја, лен, памук и маслото од репка. Според граѓаните во Македонија е зголемен бројот на вештачка храна, која се повеќе влија и на здравлето на луѓето. Овие што се вештачки, например, јаблоката, се познава по големина, по обликот, по мазни се многу. Што е природно, си е природно. Или ќе има некоја флекичка, некоја црвче. Сите идеме да сакаме да, на пазар да купуваме природно. Мислиш дека е домашно, отидеш таму, ствари тоа не е. Прво со пестициди што се у земја се фрли, после си дојде у растенија. Како не е тој вештачко, е све вештачко, да ви кажам. И овие брзи храни многу делуваат на децата. Генетски модифицираната храна може да ја препознаеме по тоа што е поубава, округла, посејана со изедначена големина, сјајна боја, без модрици и оштетувања, без лузни и знаци на расипување. Со оглед на слабата контрола кај нас не можеме со сигурност да тврдиме дека немаме генетски модифицирани производи. Пазарџиите велат дека инспекциите внимаваат за тоа каква храна се пласира на пазарот, но секако дека во ова време нема ништо природно. Доаѓа инспекција ги зима одма, значи нешто приметува. Крушки су ги зимали преновогодино. Крушки су зимали нешто друго. Ама крушки су ги зимали на сваку тезгу по едно кило. Има дете кои вештачка и свакаква. Голем број екологисти и научници постојано истакнуваа дека ваквите генетски модифицирани производи се штетни за нашето здравје и дека овие производи предизвикуваат алергии, слабење на имунитетот, лача токсини, предизвикуваат сериозни оштетувања на самиот организам. Неодамна Македонија се приклучи кон светската акција против генетските модифицирани облици со што се одржа собир од едукативен карактер, чија основна цел е едуцирање на населението. Дебелината представува глобален проблем, а луѓето со вишок килограми се изложени на сериозни здравствени проблеми. Затоа се препорачува да се спречи навреме, бидејќи списокот на болести кој ги носи е прилично долг. Во 21. век имаме нов непријател – храната. Претерувањето води до сериозен ризик за човечката популација по целиот свет, бидејќи луѓето со вишок килограми се поизложени на многу болести. Дебелината представува глобален проблем, а се јавува како резултат на прекумерно внесување на храна и незино таложење во вид на масно ткиво во организмот. Граѓаните со исто мислење дека јадењето денес представува хоби. Во тоа безумно преадување, луѓето навикнале да ставаат во уста се што може да се јаде, без при тоа да помислат на здравлето. Да се избаци свинско месо, да се избаци тестенина, све тие састојки лоши. Од 40 година не сме шеќер
zdrav čovek da unosi u sebe. Od debelinu se dobiva dijabet, a plus holesterol. Ne bira возрастна група, меѓутоа повеќе ги погодува младите. Па младите повеќе патат од таа болест, бидејќи брзат по чаршија, сакат брза храна, сендвичи да користат и така. Физичка активност треба, било спорт, ракомет, кошарка. Првим да ја намала чинијата, односно количината во чинијата, потоа нека пешачат, нека вежбат, нека бидат поактивни и така да тоа се они основни. Нека повеќе обрнат внимание на зеленчук, на овоше, а помалку на месо, на тестенини, сладки работи и слично. Мене дури ми изненадува некој кој живее за да јаде, а не јаде за да живее. Дебелината не е само естетски проблем. Вишокот килограми предизвикуваат и сериозни здравствени проблеми. Затоа се препорачува да се спречи навреме, бидејќи списокот на болести кои ги носи е прилично долг. Според лекарите, најчести причини за појавата на дебелината се стресот, храната, генетскиот фактор, ендокрини заболувања, како и седењето пред компјутер, телевизор и слаба физичка активност. Глобалното и нездраво накачување на килограмите е вистински проблем со сериозни последици кои според некои студии може да убие половина од светската популација. Според Светската здравствена организација, над 1,7 милиарди луѓе во светот се со ваков проблем, а 312 милиони се веќе жртви на оваа појава. Постот представува духовна вежба. Учејќи да се воздржува од храната, човекот всушност учи како да се воздржува од лошите дела. Меѓутоа, самото постење не е доволно за да се земе света причест. Необходна е исповед пред свештеник. Создавајќи го човека, Господ му подарил слободна волја за да може слободно да го бира Бога и да го признава како свој создател или да го негира. Како израз на личниот однос на човек со Бог, се јавува постот кој представува духовна вежба која човек треба да ја примени во својот живот за да живее вистински христијански живот. Сушност, самата храна нас која трае овие 7 недели во која се воздржуване не осквернува. Тоа е само една духовна тука постот представува една духовна вежба каде што ние учејќи да се воздржуваме од храната се воздржуваме всушност од лошите дела. Луѓето сметаат дека постењето е добро за физичкото здравје, а тоа најчесто е главната причина поради која многумина се придржуваат кон постот. Поради незнаењето настануваат и проблеми со тоа што некои луѓе откако постеле една недела, одат во црква и мислат дека можат и да се причестат. Меѓутоа, светата тајна причест и самиот пост се неразделно поврзани со светата тајна покаяние и светата тајна исповед. Без светата тајна покаяние и без светата тајна исповед, всушност, ние ако можам да кажам во наводници, го неаме тоа право за да се причестиме, затоа што самиот Господ Исус Христос кога дојде и кога почна да проповеда, првите зборови негови не беа постете, туку беа покајте се. Затоа ние, пред да пристапиме кон светата тајна причест, нормално, подкрепена со самиот пост, кој исто така многу важен, но многу поважна е исповета, каде што секој од нас треба да најде свештеник, на кого што ќе мисли дека ќе може да му се довери и да си ги каже оние дела за кои што мисли дека тој сгрешил. За да осознаат што е правилно и како треба да се прави нешто, луѓето треба почесто да одат во црква, а не само на славите и на некој празник. Бидејќи свештениците го проповедаат она што е запишано во Светото писмо и што го добиле како устно и писмено предание од светите отци на црквата. Црквата е најдоброто училиште за осознавање. Кошаркарите на Куманово во домашното првенство успеа да стасаат до 10-та победа, со која се искачија на 4-то место. Пред преполнетите трибини во спортската сала, избраниците на Тодорович покажаа големо срце и желба за успех, која на крајот ги донесе до големиот триумф. Кошаркарите на Куманово вчера во спортската сала го одигра еден од најдобрите мечи во сезоната. Во интересен меч вчера пред преполни трибини, Куманово славеше против Работнички.
Првото повреме беше приказна за себе. Екипата на Куманово првите 20 минути функционираше безпрекорно во нападот и одбраната, а на крајот го реши првиот дел во своја корист со 46-34. Во второто повреме, на почетокот Куманово продолжи со одличната игра и имаше постојано водство кое во еден момент изнесуваше 24 кошеви. Но како одминуваше времето, дојде до пат во играта, па работнички опасно се приближи на крајот на мечот, кој го намали на само 2 кошеви. Сепак, со мирна игра и смиреност, Куманово ја забележа посекуваната победа, која може позитивно да влие врз екипата. Во екипата на Куманово, петорката е Луковиќ, Мандич, Јанески, Костовски и Новелијата Каразовски беа творци на успехот. Сепак, ги извојуваме Луковиќ, кој забележа 27 поени и 12 скокови, и Мандич со 22 поени и 10 скокови. Во екипата на работнички блескаше ветеранот Мираковски, кој го одигра мечот на кариерата, при тоа спорувајќи 34 поени. Тренерот Тодоровиќ, видно задоволен од победата пред камерите на К3, ни раскажа за успехот. Прво честитки до Протоневичката екипа, која се покажа за озбилен конкурент, кој е уедно и освојач на купот, така да со неа не смее во наредни период да има опуштање. Моите играчи, според очекувањата, изиграа 38 минути. Задни 2 минути, поради резултатот, сами се отпуштија и доведува утакмицата во неизвестност. Ова победа име подарувам на нашите навивачка група Кумани и на целиот град Куманово, кој дојде во поголем број. Што според вас го реши победникот на овој меч? Во првото полувреме видовме одлична игра на Куманово, удар за 3 поени и целокупно целата екипа добро функционираш. Мечот го реши единство во таа петворка што беше на терен и една колективна одбрана кои гинеа еден за сите, сите за еден. Најше се издувуваше нормално Урош Луковиќ со Аце Костовски, кој изигра феноменален меч. И за крај уште едно прашање, сега влегуваме во она завршна серија на превари, домашно првенство и против Рилски Спорт, што може да очекуваме? Сега не чека уште едно дерби следна недела со МЗТ во Скопје, каде завршува лигата. На 28-ми мислам дека почиње Суперлига, на 24-ти ни доаѓа Рилски, каде мора да бркаме 12 разлика. Мора да се спремиме добро за Рилски, да би влегле во првите 4 во Библ Лига. За крајот, честитки за кошаркарите на Куманово за победата, но и за прекрасната навивачка група Кумани, која и на овој меч беше шестиот играч. Во Куманово по 23-ти пат се одржа Државното првенство за пионери и пионерки. Домакинот Пимпонгарскиот клуб Куманово, заедно со Пимпонгарската федерација на Македонија, се погрижија над преверувањата да поминат во најдобар ред. Во гимназијата Гоце Делчев во Куманово се одржа 23-то државно првенство во пинг-понг во организација на Пимпогарскиот клуб Куманово и Пимпогарската федерација на Македонија. На лице место нашата камера забележа млади таленти, со што се уверивме дека едината на овој спорт е сигурна. На преварите беа поделени во два дела, во поединешна конкуренција и во двојки. Мечевите беа интересни и возбудливи, а победниците станаа оние кои најмногу прикажа на теренот. По финалето во двојки, кај пионери Славија, Рикадовски Прилеп и Божаровски Скопје, кои ги совладаа Иванов и Пецев од Виница. Кај пионерките пак во финалето, двојката Сотирова Кавадраци и Михајловска Скопје беа подобри од Димитриевска и Стојмановска од Куманово. Во поединешна конкуренција кај пионерите во интересно финале и неизвестна борба победи Божаровски од Скопје, совладувајќи го Рикадовски со 3:2, додека кај пионерките Кумановката и во Димитриевска на радост на своите навивачи успеа да ја совлада Сотирова од Кавадраци со 3:1, иако го загуби првиот сет. По завршувањето разговаравме со новите шампиони, кои имаат некоја символика, и двајцата се на 13 годишна возраст. Еве што изјавија. Па, добар беше надпреварот, сепак беше тешко. Ја превземав иницијативата со 1-0. Потоа беше резултатот изравнен, па беше 2-1, 2-2 и накрај победев ја со резултатот 3-2. Како беше твојот пат овдека до финалот? Имаше ли тешки противници? Па, имав тешки противници. До финалот имав изгубено само еден сет и во финалот изгубив само 2 сета. Немав ни еден пораз. Па, добро беше. Малку во финалето беше тешко, но сепак успеав. Па имаше тешки, ама јас успеав да ја победам во четвртфинале и стигнав до финалето и тука беше добро. Па очекувам уште да напреднувам, да одам во другите земји, во другите држави да победам таму. Државното првенство помине во одлична организација,
Домаќинот Пипогарскиот клуб Куманово уште еднаш се покажа како одличен организатор и најави војдина нови силни надпреварувања на државно ниво. Вести од меѓународен спорт. Актуелниот светски првак во Формула 1, Луис Хамилтон, оствари победа на премиерната трка во новата сезона и успешно ја започна одбраната на титулата. Британецот победи на патеката Алберт Парк во Мелбурн, со што стигна до 34-та победа во кариерата. Воведната трка во новата сезона ја одбележа апсолутната доминација на возачите на Мерцедес покрај Хамилтон, кој трката ја водеше од почетокот до крајот. Комотна предност имаше и Нико Росберг на второто место. Тред на целта пристигна новиот возач на Ферари, четирикратниот светски шампион Себастијан Фетел, кој што во борбата за третата позиција беше подобар од возачот на Вилиамс Фелипе Маса. Трката на крајот ја завршија само 11 возачи, а единствен кој не освои бодови беше Дженсон Батон на Мекларен. Следната трка во шампионатот на Формула 1, втора во сезоната, ќе се вози на 29 март во Малезија. Шест надпревари одиграни во НБА лигата во ноќта помеѓу саботата и неделата. Во најнеизвестниот дуел Јута го совлада ривалот Детройт со 88-85, додека Голден Стејт го декласира Њујорк Йорк со 125-94. Дуелот на екипите кои го имаат најдобриот и најлошиот скор во првенството му припадна на Голден Стејт, чии кошаркари без проблеми против Њујорк стигнаа до 52-та победа во сезоната. Клеј Томпсон со 27 поени и Стефон Кари со 25 поени и 11 асистенции го предводеа тимот на лидерот до победата. Славија и Бостон, Вашингтон, Бруклин и Мемфис. Селекторот на Германија Јоаким Лев го продолжи договорот и на кормилото на актуелниот светски фудбалски првак ќе остане до 2018 година, односно до крајот на мундијалот во Русија, соопшти фудбалската федерација на Германија. Јоаким Лев, начело на Германија, застана по светското првенство во 2006 година, кога на функцијата го наследи Јирген Клинсман. Под негово водство Германија играше во финалето на европското првенство во 2008 година, каде загуби од Шпанија со 1-0. На светското првенство во 2010 година беше поразен од истиот противник и со истиот резултат во полуфиналето, додека во 2012 година на европското првенство беше поразен од Италија во полуфиналето со 2-1. Најголемиот успех го постигна минатото лето, кога во Бразилија предводеше репрезентацијата до насловот светски првак. Сончево со мала домерена облачност и дува слаб претежно источен ветер. Такво е времето денес, а што не след, што очекуваме да проследиме метео. Тоа беше се што подготвивме за третиот дневник, почитувани гледачи. Останете со К3.